Се разбира дека очекувањата на целата јавност во државата од синоќешниот самит беа големи, беа оптимистички и следствено на тоа се разбира дека разочарувањето од исходот е разбирливо и очекувано. За нас како политичка партија треба да се забележи или да се истакне фактот дека има помрдување од мртвата точка, но во исто време не сме таму каде што посакувавме или таму за каде што се залагавме. Сепак не добивме датум за преговори. Всушност, не се Албанците заложник на нерешениот спор околу името, државата продолжува и понатаму да биде заложник на нерешениот спор околу името. Верувам дека пораките од синоќешниот самит се доволно јасни и ќе бидат разбрани во јазикот или контекстот во кој што се упатени. Тоа подразбира што побрзо решавање на отворениот спор околу името, за да не бидеме сите, како граѓани, како држава, како општество, како институции, заложници на она што во дипломатскиот јазик го нарекуваат добрососедски односи, а народно се преведува нерешен спор околу името. Mendoj se ajo është që не е прашање на капацитетите на власта, ова е прашање на општо или сеопшто обединување на сите фактори во државата, не само политички, туку сите општествени чинители, вклучувајќи ги тука, зошто да не, и академијата во смисла на научни институции, медиуми, невладини организации и така натаму, да се сватат сериозно и конечно да се одблокира процесот.